Доброе утро, добрый день, братья и сестры. Денска. Да. Денска, да. Денска дено мас, бендеме. Е, така ние на планинче дојдовме да прославиме роден денот на Кристијан Димески и да се пуштиме едно лајт пуштање така кревко, нончалантно, шалабајзерско по индурцето. Интро ќе биде кратко и одиме да возиме. Ајде. Море, заклучен сум човек, не сум опуштен. Али толку ба кацика за плукање нека сиви мајга. Дроперо? Хајде, може. Абе, како сакаш? Да, абе, полека тој си. Тука. Хајде. Не, не беше вам. Је утна. Да. Ти години ќе дери. Времешка сезона. Да, бе, да. Па така еш. Па и јас така мислам. Хајди ме. Хајди бе те. Хајди кај сакаш ме. Шо бар, шо до сгора не знам, ова да. Бај. Добро што.
travel bike. Hai, brat? Hai, hai. Tu ca zate tebe sunt vidna. Hai, hai. Iu! Tamare, tamare. Tamare, tamare. Tamare, tamare. Au. Само в лето работи тропаро, знаеш? Взима не. Препацува да чекам, много. Трябва средам. Да. Дори не е почна сезона, а? После че имаш време? Да. Не, брат ми, дори тука имам. Пойме да ги побива. Сега стрима. Ти си вече на Чарчиле с тело това. No, don't you, huh? Vamo, desno. Voletno vam u ime, znaš. Po mene. Ete, 300 bili će na mene. Uključio bez. Nije ti dojdov me? Zaista šema sli. На детали внимаваш, бати. Така?